Видете, во Скопје недостасуваат половина од здравствените тимови кои што се надлежни за вакцинација. Доколку би ги имали и тие тимови, наместо да работат вакциналните тимови само прва смена, ќе има и прва и втора смена. Па ќе биде многу полесно на било кој родител кој што има работни обврски во прва смена, да го однесе детето и во втора смена. И втората забелешка во делот на организацијата беше за тоа што немаме стандардна оперативна процедура, за тоа како треба да се известуваат родителите. Видете се, од еден вакцинален пункт ќе ви пратат писмо кое што е со повратна потврда дека истото е примено, или некој ќе ви се јави од вакциналниот пункт, или ќе ви забележат во книжката со моливче кога следниот пат треба да се јавите на вакцина. Меѓутоа, тоа е еден ретроактивен систем. Ако јас го добијам писмото, или ако јас го добијам повикот, или ако јас ја отворам книжката и го видам тоа, дури тогаш ќе бидам свесен дека моето дете треба да се вакцинира.